За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите рибина салата. Завриената вода во тенџерето на огањ ја посолуваме. Во неа ги ставаме рибите да се варат. Од лимонот отсекуваме три круга. Ги додаваме во тенџерето. Ги додаваме коцката за супа и лукот во прав. Го затвораме тенџерето со капак и оставаме рибата да се вари 40 минути. Во меѓувреме компирите ги сечкаме на коцки. Во тава на оган со поголема количина масло за јадење додаваме две лажици соја сос. Промешуваме. Откако маслото ќе се загрее, во тавата ги ставаме компирите да се пржат. Морковот го сечкаме на коцки. Младите кромитчиња ситно ги сечкаме. Во длабок сад ги ставаме сенфот, мајонезот, белото вино и преостанатиот соја сос. Мешаме со лажица. Испржените компири со лажица решетка ги вадиме од тавата. Ги ставаме на чинија обложена со хартија. Од сварените риби ги отстрануваме кожата и коските. Месото од рибите го ставаме во длабок сад. Во садот ги додаваме зрната пченка, парчињата испржени компири, исечканиот млад кромит, сусамот и парчињата моркови. Ги преливаме состојките со преливот од длабокиот сад. Мешаме со лажица. Длабоката чинија за сервирање ја украсуваме со четири листа црвена марула. На чинијата ја сервираме рибината салата. Украсуваме со кругови лимон, листови целер и тенки долнамести парчиња морков. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60 минути. Добар апетит!